боксер, ама Стив, мене многу ме интересира оно што го кажа Христијан, дали е тоа точно дека си бил кај него, па си го замолил за поддршка, па ќе Па сум паѓал у несвест, па у несвест, па со брза помош. Од тоа што го кажа, точно е само црната листа и пресудата од неговата судика, од партиската колешка. Друго од збор до збор излажа. Прво, јас и он имавме два состанока пред изборите. На првиот состанок тој ми извади анкета негова и ми вели: „Води Душко Весовски, втори е Оливер Зафировски, Стевче, ти си трет.“ Ја го гледам, му викам: „Добро, ама ја имам анкети.“ „Какви анкети имаш?“ „А еве ги анкетите, гледај ги.“ Ги гледа, 6% водам пред сите. „Кој ти ги правеше овие анкети?“ Викам: „Сашо Клековски.“ „А, ќе види Сашо Клековски, не знам.“ Викам: „Чекај, бе, што ти криви Сашо Клековски?“ „Имам и друга анкета.“ „Каква анкета?“ „Теренска.“ Викам: „На таа водам 1% плюс, значи 7%, еве, види ја.“ Гледа, гледа, гледа. „Кој ти ја правеше?“ Викам: „Мечка.“ „А, ќе види Мечка како може вака.“ Жив го фатив како ми дава лажни анкети. На ни една анкета Оливер Зафировски не бил пред мене. На ни една, на ни една, не, ни една, не постои таква анкета. После тоа се видовме уште еднаш и кога они одлучуваа, јас знаев дека нема да ме поддржат. После Централен комитет ми се јави, одлучивме да одиме со свој кандидат, па после втор круг да се поддржуваме. Демек, ја ако испаднам, ја да ги поддржам, добро, викам, со среќа нека биде. Тоа беше разговорот. После првиот круг, јас и он средба немавме. Поддршката он ми ја даде по телефон. Ај, видете му ја глупоста. Како не си ја чукна таа глава негова да се праша: „Чекај бе, многу народ го знае Стевче, го знаат сите каков е. Бе, му личи ли ја дека ќе клекнам на колена?“ Пази, па он ме дигал, па немој бе, чекај бе, што правиш бе? Ај бе, ќе те поддржим, ама само вети го ова, што бе, бе? Збор бетонизација, јас и он во живот не сме спомнале.